Жители на Романовце, Табановци и околни села повторно се без железнички превоз. Веќе десетина дена не функционира линијата Скопје-Табановце. Револтирано раскажуваа дека повеќето од нив работат во Скопје, а превозот со воз им е значаен бидејќи е значаено поевтин и побрз, иако дневно се обраќаат само 4 возови. Нагласуваа дека интересот за овој превоз е особено поголем по последното покачување на билетите за автобус. Билет за воз во еден правец до Романовце чини 80 денари или 120 денари повратен, додека автобуската карта до Скопје е 170 денари во една насока. Дел од жителите од Романовце работат во Скопје, исто така имаме и студенти и вработени што патуваат со воз и поевтино е сигурно со воз, дека картата изнесува со автобус 170 денари, но повратна карта со воз изнесува 120 денари. Исто така дел од студентите имат бесплатен превоз, затоа барат жителите. Исто и така се соочуваат и селото Черкезе, Куманово, Табан, исто така има. И од таму има дел од студенти што патуваат за факултет за Скопје. Нема превоз, дете во иде за Скопје, путуе, сако сабале се стражи превоз, нема возови, ја не знам зашто се укидани. И така. Како се знаоѓа сега дали има сега, тоа? Нема проблем, како нема се вали, треба да стане у 5 сати и да тражи превоз кој и да најде превоз кој да го носи за Скопје. За што ќе иде? Автобус знаеш дека по 200 динара плаќа превоз, иди натам, иди намо, а куде он овдека нема автобус, него иде чек доле куде моте. Сви користи, ми идемо за Скопје со свој, свите идемо, да, супер е. Еве, пуштива и автобус дека комбе пуштива за Романовце, не имало превоз, не има, сега ни супер. Го користат, не дека не го користат, 70% се го користиле воз. И јас сам го користија, што вика, 99% со снега сам путувае. А овој што прави циркуси, што тој живи циркуси се. Од македонски железници информираа дека линијата е укината поради недостаток на машиновозачи. Не е познато кога ќе се вратат редовните линии. И лани 2 месеци не функционираше линијата кон Скопје. Жителите на Романовце бараат и подобрување на железничката инфраструктура, поставување на рампи за да се зголеми безбедноста и да се спречат несреќи. Во селото досега неколку пати имаше несреќи на железничките премини. Сега за сега воопшто не е ништо инвестирано. Исто така барам и жителите во делот Сарапче се вика местово, на кои им сметат тие вагоните, поготово зашто ние имаме ученици кои патуваат низ тој тунел. Тој тунел воопшто не е осветлен. Од друга страна и тие вагони што стоат тука веќе 3 години или 4 години им смета на луѓето зашто не се види видливоста. Ние кога проаѓаме со кола или со земјоделски машини, луѓето зашто работат овдека, по нивите идат и тука е сигнализацијата најмалку. Може да гледате дека дел дури и од гранките и дрвата воопшто не се одржуваат за да има повеќе простор и видливост од страна на луѓето што ќе поминат низ пругата. Воопшто од 95-96 македонски железници воопшто дури ни еден прак не го менял на оваа линија Скопје-Табановци. Порано се одржуваше тие вработени што биле порано, повеќе работеа на тоа време, него сега воопшто не се одржува. Може да го гледате и мостот. Овој дека се качи горе, нека провери во Куманово до Скопје дека пола клинови фалио на воз. Мене ги дека што не ги собере фон дека 11 вагона. Нека ги собере фон и дека што не сметав во поле. Него чекав тендер да ги украдев. Во близина на шините во Романовце се уште стојат и хаварисани вагони од товарниот воз кој се излизга пред речиси 2 години.